Poštovani sestri i braća, drugari i drugarki, dami i gospoda, ве поздравувам во името мое лично и во името на нашата партија Обединети за Македонија. Дојдовме тука да му дадеме безрезервна поддршка на градоначалникот на Прилеп, на нашиот градоначалник, бидејќи веќе се е јасно дека во Прилеп конечно после долго време, после цели 12 години доаѓаат промените. Обединети за Македонија, иако сме народна демохристијанска партија со ВМРО-вска идеологија, го молам моето членство овде и членството во околните места, селата кои гравитираат кон Прилеп и кои ќе гласаат за нашиот градоначалник, да го дадат својот глас. Времето на идеологијата да го оставиме за некое поубаво време во Македонија, кое ќе дојде после 15. октомври. Тогаш ќе разговараме за идеолошки разлики. Овде имаме само една и единствена цел, конечно на локално ниво, на таму каде што се е животот во Република Македонија, таму каде што се случуваат сите настани, таму ја донесеме и победата. Победата од минатата година е навистина победа со која почна новата ера. Груевски тоа покасно го разбра и за него сега почнува новата ера во Република Македонија. Таа започна на 11. Таа нова ера во Македонија ја донесе храбриот човек, на кого сите ние му се поклонуваме, затоа што е во најтешкото време покажа невидена храброст, не само он, и пратеникот во тоа време Сугариевски и целата таа екипа. Не беше лесно да се руши режим и тоа да се руши режим по мирен пат. Ова е прв пат во историјата да еден таков брутален тоталистички режим падне без крв. Иако е падната крвта од човекот кој е сега наш премиер на Република Македонија, на кога зборуваме за крв, ако се навратиме на 5-октомвриските настани пред 17-18 години во Србија и да не се навраќаме низ историјата, ќе видиме дека ваков тоталитарен режим без човечки жртви било незамисливо да падне, па вклучувајќи го и режимот во Румунија на чело со исто по име сличен човек Чаушеску. Ова е време на слободна Македонија, време во која слободно дишеме во буквална и во пренесена смисла на зборот. Но денес јас сум тука со моите соборци да ви кажеме дека таму каде што е ВМРО-вската идеологија се уште присутна, а присутна е, да им кажеме дека навистина вие ВМРО-вците не сте виновни и ние сите ВМРО-вците не сме виновни што во Македонија ни се случи Никола Груевски и таа, како јас популарно ја нарекував, петочлена банда. Времето на таа петочлена криминална банда е време минато, затоа како што вели и господинот Заев, ќе се расправаат институциите, ние немаме време. Овие сега поделби на патриоти и на предавници се поделби на едно време со кое се хранеше тој тоталитарен режим. Денес во Македонија е најголем патриот оној кој ќе вработи тој нов тип на патриотизам за кој сите ние се залагаме, и Социјалдемократскиот сојуз, и ние коалицијските партнери, и нашата партија Обединети за Македонија, фаворизирајќи нов тип на патриотизам. Најголем патриот е оној, го слушав денес градоначалникот, кој ќе успее, а истиот сум и јас, моите 3 дечиња се надвор од Македонија, ако успееме да ги вратиме во Македонија, да им обезбедиме перспективи во Македонија, иако може да екзистираат и надвор од Македонија. На Македонија сите ние сме им потребни. Македонија е само 17-18% населена земја и тоа сконцентрирано на 17% на нејзината територија. Македонија
е напуштена земја и не случајно ние 2011 излеговме со паролата слобода или смрт, не алудирајќи, враќајќи се како што ме напаѓаа новинарите дека тоа е анахроно, дека тоа е на некое друго време. Ние имавме во Обединети визија и знаевме дека ќе настапи смртта во Македонија ако не дојде животот во Македонија. Мислам дека животот во Македонија дојде, животот ни е потребен без разлика на политичка, верска и на било каква друга припадност. Сите живееме под ова македонско небо, ги јадеме плодовите на оваа земја, уживаме во Македонија, некој помалку ја плати цената, некој поскапо ја плати цената, сите ние сме жртви на еден режим. Македонија беше блокирана. Јас не случајно од македонскиот Сибир, кога се јавував, велев дека Македонија е само поширок ограден простор од Идризово, изолирана земја. Потребни сте им сите. Браќа мои од Обединети за Македонија и сестри, ве молам, затоа што во Прилеп малку сме поделени, а љубовта не ви е поделена кога сум јас во прашање. Подеднакво ме љубите сите и ме почитувате како ваш брат пред се, а после како председател, да бидеме обединети овој пат, затоа што името наше на партијата е Обединети за Македонија, а и идејата е да ја обединиме Македонија, да ги обединиме граѓаните. Тоа е онаа голема слика за која ние од Обединети за Македонија се бориме. Не добивме ни еден советник, но тоа ништо нас не може да не поколеба, затоа што ние имаме сепак визија за таа највозвишена цел, а тоа ни е Македонија да ја видиме слободна. Затоа ве молам овој пат сите заедно да се впрегнеме, секој во својот кварт, секој во своето село. Тука се браќата од другите делови кои гравитираат кон населени места, кои гравитираат кон Прилеп, а тамо имаме се уште моќ. Тамо се уште сум јас присутен. Знам дека многу домови ги имаат уште моите слики и моите постери, да ги посетиме, да им кажеме дека братот се враќа на политичката сцена. Тука сум, заедно да им помогнам, заедно ќе им помогнеме, но мораме навистина да го срушиме на локално овој режим и нашиот доктор Илија да биде нашиот градоначалник, на кој сите ќе му се радуваме, без разлика дали сме